Почитувани граѓани, пред нас престои посебен викенд, особено за нас македонците во и надвор од државата. Овој период е шанса да поминеме што повеќе време со нашите најблиски и да ги славиме Христовите чуда од деновите кои поминале. Да ја раскажуваме приказната за семоќиот Бог, кој според неговата волја го создал човекот слободен, да размислува, да говори и да одлучува слободно и одговорно. Да го поминеме овој викенд со оддавање почит на жртвата, на единствениот Господов син, кој ја издржал агонијата до распнувањето за да ги спаси нашите души. Моја желба за време на овие празници е да видам што повеќе луѓе во светите храмови, низ населените места, да ја чистиме сите нашата душа, за да бидеме способни да си поставиме посериозни предизвици и да љубиме подлабоко. Да дозволиме различностите да не обеденуваат наместо да не делат. На оние кои го сгрешиле да им помогнеме да се вратат на вистинскиот пат, а оние кои се спремни за грст сребреници да го предадат ближниот, да им помогнеме да ја пронајдат светлината во нивната душа. Великден е празник која обновува нашата надеж, дека пред нас секогаш постојат подобри денови, во кои треба да дозволиме Божјата рака да ги обликува нашите животи низ годините кои доаѓаат. Да вложиме заеднички труд и да ја споделиме жртвата која ја бара секој предизвик. Да направиме нешто што ќе трае, нешто значајно со времето кое ни е дадено да го поминеме на овој свет. Почитувани сограѓани, Христос воскресе, на вистина воскресе.